9 мај е денот Д за екипата на Кочани, бидејќи в недела есенскиот шампион во Првата фудбалска лига за жени на стадионот Никола Мантов ќе го игра дербито против второпласираната Тиверија Истатов од Струмица. Победникот од овој дуел речиси со сигурност ќе биде новиот шампион на Македонија и ќе игра во Лигата на шампиони. Кочанчанки и струмичанки максимално се подготвуваат за овој одлучувачки дуел и најавуваат голема борба за освојување на трите злато вредни бода. Што се однесува до здравствениот билтен, сите фудбалерки се спремни, тие што влечеа повреди изминатата недела да се санирани и се надеваме дека спремни, подготвени, мотивирани, максимално ќе го дочекаме натпреварот. За разлика од нашата екипа, нивната екипа ги напушти Александра Марковска, која што премина во нашите редови и се засилени со еден играч од екипата на Единство. Во првото коло тие беа слободни. Се надеваме дека со нашите одиграни натпревари на гостувањето во Ниш и сега во неделата во Куманово, дека екипата ја добива потребната физиономија и дека подготвени, спремни ќе го дочекаме тој натпревар и се надеваме на три бода. Натпреварот се игра во 11 часот, а се очекува публиката да биде 12-тиот играч на Кочанчанки.